професор доктор Дујовски, декан на Факултетот за безбедност, почитуван проректоре на Универзитетот Свети Климент Охридски, почитувани продекани, драги студенти, ценети професори. На почетокот, дозволете ми да изразам својата благодарност што повторно ја добивам честа да се обратам пред овој респектабилен академски аудиториум и да го истакнам задоволството за можноста свечено да го одбележиме почетокот на првиот академски час на новозапишаните студенти на прва година на Факултетот за безбедност при Универзитетот Свети Климент Охридски. Нашата најстара високообразовна институција од областа на безбедноста, кој постои и работи веќе 46 години. Денешниот ден е исклучителен и неповторлив, пред се во емотивна смисла, бидејќи вие, бруцошите, почнувате сосема нова страница во животот, а истовремено е значаен и за професорите и самата академска заедница, кои без малку половина век продуцираат кадри за потребите на безбедносниот сектор. Факултетот за безбедност со несмален интензитет повторно го потврдува она што низ годините го создаваше и надградуваше, а тоа е своето научно, стручно портфолио на стожер на науката од областа на безбедноста во образовниот систем во Република Северна Македонија. Стожер кој низ својот континуитет од основањето во 1977 година до денеска може да биде горд на бројка од над 3600 дипломирани студенти од прв циклус, 140 магистри на науки и дури 43 доктори на науки од областа на безбедноста и кој макотрпно продолжува да го гради својот научен кредибилитет од 4,5 децении постоење. Почитувани студенти, ценети професори, символиката на овој прв академски час за сите има и реално и исклучително значење. За вас, студентите, таа претставува еден нов почеток, нова страница од една од финалните фази на комплетирањето на вашето образование и професионално дефинирање во безбедносните науки, како животен повик за професорите, а за професорите и раководниот кадар, таа е уште еден предизвик за потврдување на досега постигнатите резултати и научни дострели и тежнеењето кон нови. И секако кон самото општество во кое со сите ваши вештини и знаења, што ќе ги стекнете тука како млади луѓе, ќе најдат свое место и улога како фактори кои ќе придонесуваат кон неговиот целосен развој и благосостојба. Впрочем, голем број пати сме потенцирале дека функционирањето на безбедносниот систем е основа за функционирањето на правната држава и демократијата во едно општество. Во таа насока, дозволете ми како министер за внатрешни работи, во име на институцијата чија примарна функција е токму овозможување на безбедноста и сигурноста на сите граѓани, материјалните добра, обезбедување на уставно-правниот поредок и јавниот ред и мир, да истакнам дека Министерството за внатрешни работи во изминатите неколку години наназад го демонстрираше својот крајно отворен и партнерски однос кон науката на безбедноста. Поставивме на прво место високи образовно-стручни критериуми и стандарди, како во секојдневното работење, така и во поглед на професионалните капацитети на секој наш полициски службеник, бидејќи веруваме дека тоа се најважни претпоставки за целокупното работење на МВР и за македонската полиција. Овде зборувам за една од основните точки на нашата политика во делот на кадровско и стручно унапредување во Министерството за внатрешни работи. Со актуелното раководство на факултетот во последните години преземавме низа конкретни активности и иницијативи со кои голем број студенти од претходните генерации веќе се дел од Министерството за внатрешни работи и заеднички институционално ги чувствуваме придобивките од квалитетното високо образование. Овде можам да објавам дека во завршна фаза е и заедничка иницијатива на факултетот и Министерството за креирање на правна рамка, со која секоја година најдобрите 10 студенти кои завршуваат на факултетот автоматски ќе станат дел од Министерството за внатрешни работи, да го реализираат својот влог во образованието, во обезбедувањето на безбедноста на целото наше општество. На крајот, дозволете ми вам, почитувани студенти од прва година, но и на сите студенти од другите години при Факултетот за безбедност, како и на вашите професори и сите вработени во оваа наша реномирана високообразовна институција, да ви го честитам почетокот на новата академска година, посакувајќи ви на сите вам успех и на личен и на професионален план. На сите ценети професори, многу здравје и секако сите тие вештини со кои што вие располагате, се надоградувате и истражувате, да ги пренесете на студентите за доброто на Република Северна Македонија и на нашите граѓани. Ви благодарам.